Ваквите средби се од големо значење за нашата општина. Како прво, како носители се нашите писатели, творци, поети кои потекнуваат од нашиот регион, односно од нашата општина. И ваквите средби, и каде што се издадени досега и 5 зборници, се голема афирмација за нашата општина, која ја афирмираме како во Република Македонија, така и во соседните и странските земји. Со ваквите средби продолжува една добра традиција за афирмирање на културно-научниот збор кој потекнува од нашето поднебје, конкретно од општината Новаци. Општината е главниот покровител и секојаш ние ќе им поможуваме на овие средби, све со цел да го напредиме до културно-научниот збор кој се одвива во нашата општина. Пелагониските културно-научни средби во Новаци се своевидна манифестација која веќе упорно 10 години обстојува на овие простори и е показ дека науката и културата не може да бидат своина само на големите центри државни како што е Скопје, дека тоа може многу да се успешно одвива и во Битола, еве и во општината Новаци, што покажува дека интелектуалниот потенцијал на сите региони во Македонија е значителен и треба да се искористи. Тие што не можат да се презентираат, што не можат да се реализираат во некои големи научни институции или во Академијата на науките или на универзитетите, имаат вистинска можност да се реализираат и да се презентираат на вакви средби како што е ова манифестација Пелагониски културно-научни средби. Редовно учествувам на овие средби, просто од нивното основање. И сум придонел со мои трудови, сум направил некои потези за да помогнам тие да живеат средно. Годинава учествувам со еден труд кој се однесува за македонскиот јазик и има наслов загрозеноста на македонскиот јазик од претерани заемки. Од претерани туѓизми, така. Мислам дека самиот труд е интересен и дека би требало да придонеси веќе еднаш во свеста на нашите луѓе да израсти потребата за водење сметка за својот сопствен јазик. Бидејќи македонскиот јазик е еден, иако е мал, по бројот на неговите говорители е изворедно интересен и многу убав јазик. А ние се однесуваме кон него многу неодговорно со употреба на полно заемки кои не се потребни.
присуствувам на пелагонските средби на покана на мојот колега Цане Здравковски. Бевме договорени уште на роднокрајните средби во Битола, во библиотеката Свети Климент Охридски, да се сретнеме денес, за да работиме на една многу интересна тема. Што се случува со местата или селата кои денес ги нема, а во кои биле родени луѓе, деца, кои се радувале и кои живееле во нив. Потоа требаше да се осврниме и врз христијанската традиција, особено во селото Новаци. За жал, колегата Цане Здравковски денес го нема, но животот, науката продолжува. Интересните согледувања што се црпат токму од овие локални можеби средби се многу битни и важни и сметам дека Новаци, околината на Новаци, Битола, Битолско треба да ги негува овие средби, зашто секој изминат ден однесува по нешто во заборавот. За да не биде тоа така, да ги продолжиме овие средби кои што се многу значајни. Јас тука би ги споменала бев на галичките средби, на кои со воодушевуваност настапија повеќе научници и кои го стимулираат тој тек научен, особено со осврти на минатото, без кое навистина ни сегашноста ни иднината не значат ништо. Животот кој што течел и кој што ќе остане во генетските наследности на луѓето и на сите нас. На пелагонските научни средби настапувам уште од самото нивно формирање и секоја година со поеден труд со критики за писателите од Битолскиот и Пелагонскиот регион. Пелагонските научни средби се како дополна на Битолскиот книжевен круг, односно во него учествуваат писатели, членови на Друштвото на писатели од Битола, Пелагонија и Демиркисар. Значи, ова година ќе настапам со реферат со мотивите во народното творештво на Ѓорѓи Котевски и критика за книгата роман Дабљак од Петко Шипикаровски. Ова е јубилеј на 10-та Пелагонско научна средба, што се надевам ќе продолжи и понатаму на радост и задоволство на битолските и пелагонските писатели. Овие научни средби се доста корисни. Корисни се за секое општество, користи се за одредени региони, па исто така користи се и за овој регион Пелагонски, каде што се расправа за многу интересни прашања, меѓу кои и ова мојата тема, тоа е темата глобализацијата и нееднаквоста. Ова тема задира во некои битни прашања со кои се соочува опште човечанството, но со кои се соочува и Република Македонија, која, значи, глобализацијата има позитивни влијанија, но има и доста негативности кои се одразуваат врз човековиот развој. Особено се одразува негативно во неразвиените општества, па и Македонија тука спаѓа каде што има такво негативно влијание. Негативното влијание, значи, како што реков, е во осиромашувањето на одредена популација, значи голем дел од популацијата станува сиромашна, голем дел од популацијата е невработена, нема пристап до пазарите, нема пристап до локалните институции, меѓународните институции и така натаму. Значи, на некој начин глобализацијата е по-негативна за посиромашните земји, отколку позитивна оно што го добиват богатите земји. Значи, богатите земји имат влијание
имат влијание во носењето на меѓународните одлуки, директиви и така натаму, како моќни економски земји, како моќни политички земји во однос на сиромашните земји. Сиромашните земји, дури профитот кој се создава во сиромашните земји се враќа во земјите каде што е капиталот, од каде што доаѓа капиталот. Пелагонските културно-научни средби, ова е јубилярно 10-та средба, почетокот беше во Паралово. Мислам дека досега ја докажа својата потреба и од натамошно постоење, но и на проширување на учесниците на овие средби, како например првото учество на научен работник кој што не е од Битола, например професор доктор Јорде Јакимовски, кој што ја збогатуваа тематиката на средбите и мислам дека средбите ќе одат во таа насока, и понатаму и ќе покажуваат успех уште повеќе. Мојот настап на овие средби е предавството како антипод на преданоста. Значи, ако предавникот го земеме во лицето на Петков, Јосиф Петков, на другата страна преданоста, како преданост на ослободителното движење за ослободување на македонскиот народ од турското робство, значи го именуваме со сите овие корифеи, како Гоце Дочев, Даме Груев, Ѓорче Петров и така натаму. Значи, зборот ми е дека ниедно општество не е имуно од предавник. Во секој општество може да најдете предавник, било да е тоа од користолюбие, од некој бенефит, или од освета, или пак од слаба звезда, кој што ги одма при најмала тешкотија ги предава своите соборци. За мене е најтешко предавство од сопствен соборец. Например, како што е предаде Ѓорѓе Сугарев од Петре Лигушо и други предавници. Значи, неслучајно е песната за Дочо Штипјанчето. Бидејќи на најсурови измачувања, он останува доследен, не ги предава своите соборци и затоа има испеано, значи, народот му испеал песна на таа храброст. Второто е мој настап е во врска со напуштањето на селските огништа, например, а тоа е во врска со монографијата за селото Долно Ореово од авторот Богоје Таневски. Јас во тоа не можам сега точно да ги набројам, меѓутоа во излагањето ќе ги набројам кои се причините за напуштањето. Не мораме ние секогаш да ги бараме во објективни причини. Надвор од нас, меѓутоа има и субјективни причини на самите тие што го напуштале селските огништа, така да не можете вие да осудувате за собствена состојба се што е надвор, а вие да се ескулпирате од одговорност. Значи, таму е кажано сега, не можам тие да ги набројам, меѓутоа има еден друг податок, дека големи давачки на селаните им се наметнати од време на власта за пашарина, за ова, за она, кој ќе соберите, значи, да нив подобро им било да го остават имотот на државата, како што направил мојот родител, и да се одселат во град. Сега има друго, значи напуштале селските огништа поради тоа што младите луѓе отишле во град, останале старите луѓе, почнале они да се школуваат и ја гледале, значи, иднината во образование. Тоа е суштината на моите две излагања, вака накратко,
експедитивно. Ова година на Пелагонските културно-научни средби ја добив повелбата за животно дело. Тоа е едно признание за моето целокупно досегашно творештво од 10 романи, 3 збирки раскази и една збирка монодрами. Најголемиот дел од моето творештво тематски се поврзува за овој крај, бидејќи јас потекнувам од општина Новаци, од село Брод, и темите кои ги црпам се директно поврзани за животот, местото и обстојот на овој крај. Ова година на средбите настапувам за делото на Цане Здравковски, по-конкретно тематскиот дел, каде го третира откорнувањето од селото Пелагон, односно од неговото село Врањевци, миграцијата и емиграцијата, преселувањето од Врањевци во Битола, а исто така и заминувањето во прекуокеанските земји. Дело кое го фаќаат неколку романи и 2 збирки раскази, и во кое и покажувањето на самиот автор на ова дело е автобиографско дело, каде може да се препознае животот и дејствувањето на Цане Здравковски. Како што ви е познато, живеам во Струга 40 и нешто години и неколку години со ред земам активно учество на Пелагонските средби, кои што покојниот мој добар другар и пријател доктор Цане Здравковски, заедно со Богоја Тајневски и неколку други ентузијасти од Новаци, односно од роднокрајни писатели од Битола и Битолско, ја организира културно-научната манифестација Пелагонски средби. До сега настапував повеќе пати, и тоа во првиот пат пред 3 години на тема свадбарските обичаи во Старо Мариово. Натака настапив со тема романот Кога вампири шетаат низ селото од писателот Јован Ѓуровски од Битола, и оваа година настапува со темата Проклета војна година, која што се насловена Проклета војна година, се работи за монодрамата Духот на Енрике од писателот Димитар Богдановски. Интересно е да кажам дека монодрамата Духот на Енрике излезена е, објавена е во 2002 година, но ево после 8 години и јас ми дојде до рака таа книга и некако ми легна на перото, па напишав и своја критика, своје видување за неа. Тоа е доказ дека книгата колку е постара и подобра. Сигурно ќе се сложите со мојата констатација, ако погледнеме во домашните библиотеки или пак воопшто во библиотеките, ќе забележиме некоја книга од некој наш познат или
познат автор во сеќавањето, ќе дојдеме до книгата и ќе се подсетиме на неа и ќе видиме дека тоа е едно богатство. Внатре има граѓа која што не подсетува на минатото, на животот, со животот и така натаму. Аманетот кој што се однесува на пелагонските средби, кој што го остави Цане Здравковски, односно татко ми непосредно, па речиси пред смртта, со оглед на тоа што вистински ми се чини последниот период живееше и сакаше да закрепне за да биде дел од овој јубилеј. Практично неговиот аманет и желба беше за овој јубилеј тој да се откаже од председателското место и тоа место да го предаде на човекот кој што најмногу му помагаше во текот на целата подготовка и реализација на овој културно-научен собир. Во исто време би сакала оваа прилика да ја искористам да оддадам вистинско признание за предлозите кои што овде дојдоа. Тоа е овие пелагонски средби во иднина можноста да го носат неговото име, Цане Здравковски. Ми се чини дека на тој начин практично ќе се даде вистинска слика и ќе се даде вистинска можност да се изгради вистински паметник за човекот кој што е најзаслужен, сето ова да изгледа во форма и содржина која што сега ја има.
чест, чисто човечко чувство останало во мене, страст да се носи татковината секаде со себе, каде што сакам и каква што сакам да биде денес. Во мислите на луѓето да остане нешто свето. Пелагонските културно-научни средби се формирани на 20 септември 2000 година. Иницијатори за формирање на овие средби се покојниот писател доктор Цане Здравковски и јас Богоја Таневски. Разговаравме за обични манифестации кои се одржуваат низ Републиката и додовме на идеја и ние на таква манифестација да формираме во нашиот роден крај, односно во Новачката општина. Донесовме одлука таа манифестација да се вика Пелагонски културно-научни средби со седиште во општината Новаци, бидејќи потекнуваме ние од тој крај и најпригодно беше да се одржуваат таму. Иако формиравме ние организационен одбор или уште тогаш го викаме иницијативен одбор, повикавме видни интелектуалци од потекло од Новачкиот крај и го формиравме првиот иницијативен одбор. Од тогаш помина 10 години. Зазедовме став тие пелагонски средби да се одржуваат во 2 дена. Првиот дел се одржуваат научните средби, на кои ќе се презентираат творби на писателите со потекло од Новачкиот крај. А тоа беа Цане Здравковски, Богоја Таневски, Петре Димовски, Ѓорѓи Котевски, Љубомир Груевски, кој директно Благоја Брајановски, кој директно потекнува од општината Новаци, односно територијата на општината Новаци, а подосна се прошири кругот на опфаќања на теми и пошироко од битолската околија. Темите на овие средби се од творештвото на писателите од Новачкиот крај, потоа застапени темите материјали од селата, односно луѓето кои што живеат по крај, застапени во книгите на писатели. Потоа се разделуваат теми од археологијата, од фолклорот, од разното живење и работење на луѓето, како миграција, имиграција
и барање на подобри услови за живот на луѓето. Средбите ги одржувавме, реков, во Новаци, а другиот дел, културно-забавниот дел, одлучиме да ги одржуваме по околните села, односно во манастири или цркви, на самите празници, бидејќи тука имаме поголема посетеност од луѓето, инаку во селата се напуштени, немаме толку присутни луѓе и затоа на овие празници одлучивме да се одржуваат. Таквите средби во овие 10 години се одржува прво во Паралово, првата средба се одржа и еве сега ова 10-та јубилејна пак се враќаме во Паралово за да го прославиме тој јубилеј. Научните средби, односно другиот дел, одржани се во селата Суводол, Ореово, Логоварди, Мегленци, Градешница, Скочивир и планираме и сега во други места каде што немаме видено. На овие 10 јубилејни средби досега се презентирани 120 научни трудови од 30 учесници. И тие сите трудови се внесени во зборници. Научните средби досега има издадено 5 зборници од досегашните средби, значи тоа му иди на секоја втора година по еден зборник. Годинава го издадовме последниот зборник број 5 и тука се застапени трудови како и во претходните зборници од повеќе средби.